Почитувани граѓани на Росоман, добро вечер. Нека ви е честито победата од првиот круг и ајде да завршиме работата на 29-ти. Само слободното гласање ги донесе промените во Македонија, ги носи промените овде во Росоман. На крајот на кампањата пред вториот круг влегуваме како фаворити. Многу луѓе се веќе и подослободени. Сакам прво да ве замолам, пружете рака секому. Многу луѓе уште во првиот круг гласа многу понепријатна атмосфера. Јас сакам да ги охрабрам луѓето од општинската администрација, луѓето од детските градинки, луѓето од жилиштата, од јавните предпријатија. Сите имаме обврска да му ја мислиме за Росоман и за Република Македонија. Сакам да ве повикам слободно да гласате, никому не му должите ништо. Единствено она што е најдобро за вашата иднина, за вашите семејства, за иднината на Росоман. Мораме заедно сите, и општината и државата, да отвориме современ откупно-дистрибутивен центар. Со модерни ладилници, со модерни калибратори, кои што ќе биде абсорбер на сето земјоделско производство и од општина Росоман и од целиот овој регион. Зошто баш тука? Ова е центарот на Тиквешијата. И има ресурси и материјални средства да развиваме општини, да ја развиваме нашата држава. Само треба честни политичари. Честни политичари кои што не си го делат нашиот народ, кои што пружат рака секому, кои што градат пријателство заради тоа што доста ни беа делби и поделби во државата. А ман од политики, иако водам голема политичка партија. Не е во ред политичарите да бидат главни звезди во државата. Сите го знаеме тоа. Политичарите мора да им служат на граѓаните, општините и државата. Постојат заради граѓаните. Ние сме поразлични од оние што не делеа. Свртуваме нова страница. Подаваме рака на секој, затоа што заедно ќе ја градиме општина Росоман и заедно носиме живот за сите во општина Росоман. Да излеземе и да гласаме за промени, да гласаме за бројот 19, да гласаме за Бранко Јанев, идниот градоначалник на општина Росоман. Да живее Росоман! Да живее Република Македонија!